Игнорирањето на коронавирусот и негирањето дека тој постои нема да помогне во надминување на состојбата и намалување на бројот на заразени. Впрочем, бројките на новоинфицирани со ковид-19 во неколку општини во нашата држава покажуваат дека вирусот е присутен и дека е опасен. Секаде во светот постојат истите мерки за заштита на населението и намалување на ширењето на заразата. Почитувањето на мерките, носењето на заштитни маски, држењето на дистанца, личната хигиена и дезинфекција остануваат единствениот начин, единствениот механизам со кој може да се заштитиме како поединци и како општество воопшто. Граѓаните кои се одговорни и доследно се придржуваат до мерките, нека бидат пример за останатите. Здравствените работници не можат сами да се изборат со коронавирусот. Само преку доследно почитување на мерките ќе може да спречиме ширење на вирусот и да ја задржиме состојбата под контрола. Тоа е единствениот ефикасен начин и зависи само од нашето однесување. Затоа апелирам до сите граѓани да ги почитуваат мерките за лична заштита, да ги почитуваат протоколите за движење и држење дистанца. Ги повикувам надлежните институции поодговорно да ги контролираат состојбите, почитувањето на мерките, тоа е начинот да го спречиме ширењето на вирусот и да се заштитиме себе си. Како и во изминатиот период од прогласувањето на пандемијата, општина Прилеп ќе продолжи со спроведувањето на сите неопходни мерки за заштита на здравјето на граѓаните. Во таа насока, во соработка со јавното комунално претпријатие Пазари, саботниот пазарен ден ќе биде спроведен согласно сите протоколи за заштита од коронавирусот. А работното време на пазарот ќе биде од 7 до 14 часот. На секој од петте влеза на пазарот ќе бидат поставени средства за дезинфекција, ќе има редарска служба и на сите купувачи кои немаат заштитни маски ќе им бидат доделени на влезовите. Ниту еден граѓанин без заштитна маска нема да биде пуштен во градскиот пазар. Имајќи ја во предвид одлуката на владата за забрана на посета на гробиштата на територијата на цела држава, која ќе важи од денеска од 21 часот до понеделник до 05 часот, во координација со ОВР Прилеп и јавното комунално претпријатие Комуналец, ќе ги преземеме сите неопходни активности за во целост да биде испочитувана и спроведена владината мерка. Што се однесува до останатите мерки кои треба да бидат реализирани во текот на продолжениот викенд, сакам да ги информирам земјоделците дека е дозволено движење во рамките на територијата, тоест атарот на селата, вклучително за, исклучително само за земјоделски активности. Остануваат на важење сите издадени дозволи за движење на време од претходните забрани за движење кои беа воведени, особено за економските оператори и за работата организирани во смени. Забрана за движење не важи за лицата со попреченост и за нивните придружници, доколку имаат соодветна документација. Што се однесува до денешната состојба со коронавирусот, од Центарот за јавно здравје Прилеп информираат дека на територијата на општина Прилеп, кој ги покрива Центарот, регистрирани се четири нови случаи со што се инфицирани со ковид-19, од кои тројца се од населеното место Десово во општина Долнени, а еден од општина Прилеп. Денеска нема оздравени од оваа заразна болест. Вкупниот број на заболени од коронавирус изнесува 217, додека бројот на активни случаеви изнесува 32, од кои 20 се наоѓаат на домашно, а 12 на болничко лекување. На инфективното одделение во Прилепската болница се наоѓаат четири лица. Додека 170 лица оздравеле од коронавирусот, а бројот на починати изнесува, на жалост, 15. Сакам да информирам дека од извршениот скрининг на вработените од детските градинки, сите, за среќа, и тоа ме радува, сите 192 вработени се негативни на ковид-19. Во Центарот за јавно здравје Прилеп земени се 1322 примероци и дополнителни 140 во инфективното одделение во Општата болница Борка Талевски во Прилеп. Во самоизолација се наоѓаат 42 лица, а заради неносење заштитни маски вчера против три лица биле донесени прекршочни пријави.